Ветена да се зголеми на 1 јули на 13.000 денари. Еден месец по пробиениот рок, се уште нема информации кога ќе почне да се исплаќа и колку ќе тежи новата минимална плата. Од владата велат дека се уште не се завршени преговорите со бизнисот, но и тие ги прават своите пресметки. Текстилците веќе укажаа дека ново зголемување може да им нанесе удар и стравуваат од отпуштања. Од ССК пак предупредуваат дека секое зголемување што е вештачки наметнато може да биде штетно за нив. Советуваат да се следат пазарните услови. Тоа секако дека нормално по редот на нештата и природно ќе треба да ги зголеми платите во оние сектори каде што немаме работници. Се што е наметнато и се што е вештачко, да верувате дека не може да вроди со квалитетни и со добри резултати. Од Организацијата на работодавачи велат дека диалогот со власта почнал, но не знаат зошто не е продолжен. Па мене ми е малку чудно, не знам зошто, може би заради сите овие претумбации во општеството што се случија, вакви политички настани, не се продолжи тој диалог. Ние имавме една комисија во која учествувавме работодавачите од Организација на работодавачи, од текстилниот кластер, од Министерството за труд и социјална политика и од Министерството за финансии. И изготвиме еден предлог за субвенционирање на платите во случај ако дојде до покачување на минималната плата повеќе од сегашната 12.500 денари. Идејата на предлогот е државата на фирмите да им покрие дел од придонесите, за тие да ги зголемат платите, но и да останат конкурентни и да не мора да отпуштаат работници. Сегашното субвенционирање, кое изнесува 30% од порасно на бруто платите до максимум 1.200 динари, се согласиме дека тоа треба да биде барем 50% од придонесите и до износот 3.500 динари, бидејќи имавме во предвид дека на тој начин работодавачите кои исплаќаат плата во кеш ќе се дестимулираат тоа да го прават. Од владата нема прецизен одговор кога би стартувал зголемениот минималец. Велат, првото покачување дало ефекти, но платите пораснале и заради подобрите економски резултати. Сега се разгледува идејата за субвенционирање на придонесите што ја бара бизнисот. Ценеки дека како влада треба да помогнеме и поддржиме раст на платите, а да при тоа му помогнеме и на стопанството да може тоа да го издржи, сме со намера да ја воведеме оваа мерка, која што сега во моментов ја разгледуваме, анализираме, сите бројки ќе ги ставиме на маса и во таа смисла цениме дека во скоро време ќе излеземе пред јавноста со динамиката на имплементација. Во моментов минималната плата е на ниво 12.500 денари, а оваа влада предизборно вети дека до крајот на нивниот мандат минималецот ќе се искачи до 16.000 денари.